оваа населено место имаме предвидено да ги реализираме следниве проекти: асфалтирање на улица од Слободан Трајков до црква, реконструкција на Дом на култура и обезбедување на просторија за клуб на пензионери, уредување на училишниот двор, изградба на детско игралиште, реконструкција на водоводна мрежа, изградба на канализација и изградба на канали за одведување на атмосферски води. Почитувани, имам концепт, визија и програма како да ја водам општина Василево, за да ја направам подобра и подостоинствена општина за сите. Локалната самоуправа ќе биде отворена за да може секој граѓанин да добие навремени, квалитетни и евтини услуги. Граѓаните ќе ги добијат сите потребни услуги на едно место, и од органите на локалната и од органите на централната власт. Ќе воведеме електронски систем на услуги и мобилни канцеларии кои ќе нудат услуги во секое село. Граѓаните ќе ги вклучиме во креирањето на буџетот, носење на одлуки и контрола на власта. Ќе воведиме домаќинско, транспарентно, одговорно и наменско користење на буџетските средства и редовно известување за сработеното. Ќе ја вратиме моќта на месните и урбаните заедници, ќе ги опремиме со технички услови и ќе го зајакнеме нивниот правен статус. Ќе обезбедиме ефикасен јавен превоз, пријатни детски градинки, чисти и загреени училишта. Ќе обезбедиме поддршка и помош за најзагрозените семејства и лицата со посебни потреби.